Четириесетина слики и мозаици синоќа беа изложени во Центарот за култура Антон Панов во Струмица. Любителите на ликовната уметност имаа можност да уживаат во прекрасните пейсажи изработени од вредните раце на авторот Ѓорги Томовски. Ова е негова трета самостојна изложба, а втора во Струмица. Благодарам прво на Александар Шилев за овие зборови и за темелната анализа. Тоа ме наврати назад дека ме подсети практично дека покрај моето формално образование имам идентично средовековно образование, сум имал среќа да го имам. Значи, сум го имал целиот пат на средовековен сликар во ателие на еминентен уметник што е до нас. Значи, сум бил од Калфат, Чирак, сум станал асистент. Сум ги поминал сите практично средовековни задачи што ги имале во тоа време претендентите да станат уметници. Второ, сакам да благодарам на Домот на културата и на Министерството за култура што ми возможи да реализирам оваа изложба во Струмица. Струмица за мене посебно, јас секогаш била и неслонено тука правам. Фактички оваа изложба ми е, сакам да биде како најава на една поголема што ќе се случи во Скопје за години и пол межеви. И неслонено почнувам во Струмица, бидејќи Струмица е посебна за мене, посебен и народот, посебна и климата, посебна и тоа што ние биеме правени тука во делот на работата. За животот и делото на авторот Томовски зборуваше промоторот Александар Филев. Авторот, него слика автентичниот и конкретниот лик на своето поднебие, туку себе си и своите дилеми во однос кон пределот, своите доживувања и визуелни сензации. Но и покрај тоа, што одредени елементи на делото стануваат изместени и деформирани, или како ураган да поминал врз нив, не се нарушува нивната реална асоциација врз која Томовски базира иконографијата на својот индивидуален интимен пейзаж. Ѓорги Томовски веќе 13 години е редовен учесник на Милионата Струмичка ликовна колонија. Затоа, од моје име и од името на Центарот за култура Антон Панов, му благодариме за мозаиците кои ги има изработено досега. Томовски дипломирал на Факултетот за ликовни уметности во класата на професорот Родолјуб Анастасов. Учествувал на многу изложби и симпозиуми за мозаик во земјата, но и странство. Учествувал и во изработка на монументалните мозаици во Собранието на Република Македонија, чиј автор е професор Газан Фербајрам.